Со Марко на улица е фестивал што за прв пат го организира Центарот за современа ликовна уметност. Годинава фестивалот е посветен на Марко Цепенков, собирачот на народни умотворби и авторот на една од најинспиративните приказни за деца Силјан Штракот. Низ современите уметнички техники го прикажуваат како урбан херој, ни шест прототипа на Марко Цепенков, како диджеј, режисер, ликовен уметник, театарски работник. Првиот уличен фестивал нуди бројни содржини, а целта е да го реактуализира културното и народното наследство. Фестивалот беше отворен со танцување со оган. Ги користиме сите модерни технологии за да успееме да го реактуализираме во случајот на Марко Цепенков и да го представиме како урбан херој на нашето секојдневие во 21. век. Отвараме со огнената представа на Агни и ги покануваме сите гледачи на нашиот тридневен фестивал до сабота, до полна. Фестивалот нуди многу тематски содржини. Почнуваме секој ден во 12 со рекреација, односно со зумба часови, потоа се програмите за деца, театарски работилници, мануелни работилници за деца, работилница за текстил, работилница автомата која што ќе ја поврзи уметноста и технологијата. Имаме потреба на некој начин да се изразиме што чувствуваме наоколу. И моментално овде на овој настан составивме една представа што на некој начин го представува светлото што сите го имаме во нас и како тоа треба да се споделува наоколу, а не да се притиска во себе или па да се кради наоколу. На представата има оган на кој што се представува како светлина која се пренесува од едни на други, како индивидуалци, како луѓе. Групата ја составивме значи пред 7 месеци, значи нова група. Ова е нашата прва представа, нашата прва точка како драмски огнен театар. Имаме до сега настапувано на различни уметнички фестивали, но ова ни е прв пат да настапуваме вака, како огнена група со огнен театар, кој што вклучува и оган и глума. На претходните представи имавме настапи кои се танцувајне со оган, но сега имаме вклучено и глума. Целите ни се искрено за да стасаме до момент да можеме да креираме толку голем огнен театар, за да може да се представа повеќе точки во ист момент. Трите фестивалски дена изобилуваат со многу тематски содржини: зумба часови, програми за деца, театарски работилници, работилница за изработка на механички движечки играчки, студија за цртање мурали, концерти и студио за боди пейтинг. Во рамките на манифестацијата е вечерашната презентација на интернационалните ликовни работилници на ЦСЛУ и на јубилејниот каталог по повод 55 години скулпторски симпозиум Мермер, што исто така го организира Центарот за современа ликовна уметност.